Потече вода во каналите за наводнување, а мовчеполските земјоделци и денеска останаа на барикадите. Со трактори неколку часа ја блокираа едната коловозна лента на патот Свети Николе Велес. Бараат одговор на прашањето зошто и покрај тоа што Калиманци е полна, нивите им горат за вода. Со ова вода, значи, не можеме ни минимално наводнување да обслужиме. Да биде берем 60-70 центима, значи оно си има до каде си било. Апелирам до министерот за земјоделие, до премиерот, да дојде да го сослуша овај народ што имат проблем. Не да ја решава проблемите и у другите општини, нека дојде и тука да види. Ние сме народ и ние сме домаќини овдејка. Значи, да виде стварно имаме проблем ние овдејка. Ја од таа земја ранам 10 души. Откако од водостопанство открија дека во атарот на село Долни Балван се краде вода, вчера со асистенција на полицијата се затварале вентили, со цел денес водата да стигне до Овчеполието. Но за родот е веќе доцна. Не знам колку да ми пуштат. Тоа е, само можете да приметите. Да беше оваа вода пред 15 дена 20 да се наводнуваше, ќе беше нешто. Па тука е околу 6 хектара, поточно 6 хектара, а сигурно имам жено околу 4000 евра. Женет фамилиарен со две дечиња мали, бебиња сега, и мојата сопруга е невработена. Значи, екзистираме само од земјоделие. Од друго примање немаме ништо. За оваа година нема да ни стигнат парите да ги покопеме давачките према државата. Гневот кај земјоделците е уште поголем по најавата дека е донесена одлука за зголемување на водарината од над 60% во зависност од културата. Претходно беше 800 денара, сега се планира околу 1500. Таа цена е нереална во однос на услугата што ја пружат и на однос на наводнувањето кое го вршат. Земјоделците кои протестираат веќе трети ден остануваат на ставот дека оваа година поради лошата состојба со наводнувањето треба да бидат целосно ослободени од плаќање на водарина, како и за одржување на системот кој е во лоша состојба.